Здраво, дечки. Book Club, прва епизода. Го починуваме. Да, книгата што ја најавив, Mindset. Ама пред да ја најавам книгата, сакам да ви најавам дека официално во месец февруари започнуваме со мерч. Три дизајни на мајци. Ви ги стави постпродукција. Некаде на екранките ги видите. Не изгледам ко глуп, кај се не знам појм, немам појма. Дизајнот ќе оди напред на мајчката. Нашето лого ќе оди под вратот. За нарачки, пуштете ми мене DM на мојот приватен профил batic.zarko на Инстаграм. Од понеделник до четврток примаме нарачки. Од четврток до недела маиците ќе се штампаат. За понеделник да бидат спремни, подигањето се случува во просториите на CrossFit Скопје во Кисела вода под Get Cafe, Карши 5 такули. И со маичка добивате и тренинг гратис кај нас во клуб. Значи, дојдете си спремни. Дојдете си спремни. За тренинг. Да. Шорцеви, мајци и чисти патики, најважно. Волја, башка, значи, подигање на мајца, прима предаја на лице место, се пресоблакате, правите тренинг, ако ви се свига, си проложувате, ако не да сте живи и здрави. Многу ми беше важно оваа да е прва книга од Book Club-от, зашто ги отвара сите патишта понатака. Джабе ние ќе прочитаме 50 книги, ако не веруеме во ова што оваа книга ни овозможува и ни ги отвара очите, джабе се тие 50. Ако оваа е прва, што и да се случи понатака, со многу по отворен ум и open-minded ќе ги прифатиме другите книги, теории, значи не знам која ти е тебе следна книга за месецот. Surprise. Али еве на крај Томе ќе ја најави за месец февруари која ќе биде книгата. Да, тоа е мал подсетник на целиот концепт. Да. Дека Байкерот и Кросфитерот Book Club екстра епизода. Е екстра епизода месечно која што најавуваме една унапред. На епизодата си ја разглабаме ја и ти како што сме си ја разбрале, што поука сме извлекле. И што сме научиле? Тоа е отприлика, да. И ова ние го најавивме за пред New Year's Resolution, да. Баш на нова година и еве го месецот помина. Ја ти кажав дека оваа ми е читана од многу одамна. Мене ми е, ама среќа на Kindle ја читав ја. Шлап си се вратив и се потсетив на брзинг. А вторката ја чита. Значи тебе ти е посвежа. Тебе ти е свежо слушана. Да бе, втора пат ја слушав се. А, си ја... Да бе. Так си ја слушнав, си ја прочитав. Е, па добро, исто. Исто не. Да се подсетам, зашто тогаш, колку памтиш од книга, реално, пред 4-5 години ми е читана ова. Ключните поенти ги памтам, моментот што требало да ми ги отвори очите, ама има интересни моменти што те враќаат назад, што сум ги заборил некои примери. Да. Е, сега, да признам дека ние пред епизода малци зборевме колку баш сакаме да откриваме или не и која ни е може би мотивацијата позади епизодата. У смисла, дали сега да ве мотивираме да ја читате оваа книга или ја читавте заедно со нас изминатиот месец, па сакате да чуете како ние сме ја разбрале и примиле успоредба со како вие. Ај, ќе одиме на двата, на двете страни. И се заклучивме дека не се замараме ни со едното, ни со другото, него си правиме најнормално муабет кој двајца другари што сме читале иста книга изминатиот период. Што едниот ма препорачал на другиот и ај што направи. Баш денешнава книга ја правиме по поглавја, по чаптери. Да. А ова не ни беше договорено. Ти не. Сам си запишувал забелешки по чаптери, ја исто, така што... Тргај. И шо мене ми остаја впечаток, првиот нормално, The Mindsets. Fixed и Growth. Ова е едно 950.000 пати го имаме кажано кроз изминатите. Некеш да даеш историја од кај се мотивираше да ја читаш? Од еден подкаст чув. Да? Да. Таа и таа книга, за да ви ги отвори очите, прочитете. Ја не дека не знае предходно дека треба ти да дека со работа се подобруваш шо и да правиш, ама многу е убаво
да видиш дека другите не знаат, тоа ти штално за исхрана што ми викаш, сигурно знаат, човек. Не знаат. Многу луѓе не знаат. Да, да. Зашо ако мислиш дека ти знаеш нешто, не значи дека сите го знаат тоа. Е, а јас се мотивирав од една друга спортска книга. Ја спомнува? Да. У та, не ми текнуа дали бе The Mindset of a Champion. Of a Champion со голферот? Со Фил Николас што збори? How Champions Think? Нешто, имам, сите ги имам тие прочитано. Многу е со голф поврзана таа. Ако не, изгледа не, не е таа. Ама во една таква, ја спомнува ова и нормално одма ремайндер и тогаш ја читав ова. Као таа книга веќе раскажуваше и мајки на ум пронаоѓањата од ресерчите на Карол Двек. Значи, као ја у ствари сум требал да јам прочитано ова прво, аха, а после да ја читам спортскава. Јасно. И која сватив дека чека, ја читам нешто што е базирано на предходново, и ја така дознав за ова. Затоа што Карол Двек е научник, психолог, што има правено еден куп истражувања за да дојде до заклучоциве кои што она уствари си ги... Или Колумбија Университи или Стенфорд. Да, е, сега пак, самата книга не е у форма на некој си докторат и онаква науче. Е... Многу е лесна литературна за читање. На едноставен, лесни примери, лесни приказки, нема ништо спектакуларно, нема ништо на многу пристаплив начин се опишани многу комплексни концепти. Буквално секој да ги разбере. Да. И сега почнуваме од почетокот да сватиме fixed и growth mindset. Ние сме го објаснувале ова многу пати. Меѓутоа, fixed mindset е кога нешто ќе се фиксираш дека не сум добар јаво математика, пример. И ти цел живот си врзал у крпче дека не си добар у математика. А не си посетил ни еден час математика, не си пробал да вежбаш математика, не си пробал со професор некој да ти го објасни тоа. Зашо баш математика како деца, сите сме оделе кај некој професор по математика, може би ти не. И на час ти е предосадно и ништо не сваќаш, и ќе отидеш кај овој кај што твоите платиле за саат и пол, и ти објаснува како функционираат работите, идеш на тест, добиваш петка. Е како, сега на часов не си бил заинтересиран и си си правил муавет, а ваму кај што платиле твоите сил сам, ти објасни ли си сватил и на исто ово си добил пет. Што убо ме изненади со воведниот пример. Тоа мој личен пример е тоа, јас така ми бил. Математика станува в четворка или петка. 100 кеца, математика четворка или петка, увек. Ама дека непланирано представуваме двете спротивности на приказната. Ја бев туторот. Ти беше тоа. Кај мене доаѓа на часови. Ти си ги вежбал други. Така да не е за многу работи, а не е за математика. Као лошо цртам. Добро, и има и таков пример во книгата, понатака ќе кажем. Кај што земале студенти што мислеле дека се лошо цртаат, за 7 дена нешто така беше, со професор, со техники за цртање. Да. Нереално, нака, ништо полошо не цртаат, од деца што па природно добро и модело цртање. Да. И кроз вакви милиарда примери да се свати, сега ова се The Mindset на почетокот е за многу поголеми работи у животот луѓето имаат фикст. Е па тоа е идејата на првото поглавје. Прво дека преку тие примери она дознава дека мора да има нешто подлабоко на што се основа тоа верување на луѓето. Знаеш, примерот е, некој си верува дека него бива за математика. На што се основа тоа? Зошто тој човек мисли дека не е добар? Затоа што он подлабоко го има тоа верување за се. Да. Таа личност има верување дека се раѓа со одредени квалитети и карактери. Таленти. Дека поголемиот дел од него како личност и се што е сочинато дека он се раѓа со тоа и крај тоа е тоа. Или е предодреден за таа работа, или не може никогаш да биде во таа. И у суштина, бар ја така разбирам, дека fixed mindset е тоа. Во основа е кога имаш верување дека ти се раѓаш со одредени карактеристики и тие не се менјаат и готово крај на причата. Богатите имаат среќа,
Ние сме сиромашни и тоа е... Како да е она, roll of the dice? Mm. И чиста случајност е дека... И нула се превзема, ништо не се... Ти си се родил добар за тоа, и по цена на тоа си се родил недобар за ова другово. Да. И ти си веруваш тоа, и ти си мислиш така, и ти си тераш така не животот. Јас сум си добар за цртање, не сум добар за математика. Ама примериве се... Може да се проектираат на се живот, човеч. Јас таква имав... У животот за кошарка ми беше. Ти си талентиран. И ти си дете, и од кај знаеш за овие работи? 6-7 одделение. И јас сум талент. И кога дојде време, кога пораснаа другиве деца, кога идеа на приватни часови, не беше окидама приватни, јас сум талент. И почињаше да те претркуваат, и ти, еба бе, ти стагнираш ова, она. Ама немало која ти го објасни тоа, разбираш? Тогаш може, ме сакати или не сакајки. Ама нема, не е ни важно. Многу е добро тоа понатак има во тренерскиот дел, во лидершип дел. Да, ја тоа сакам да кажам. Каде што ќе спомнеме како се гаи. Како го гаиш кај други, односно кај деца? Да. И сега јас сум бил така условно кажано сакатен, талент, јас сум верувал дека сум талентиран. Да, и толку. И тоа било фиксирано. Јас сум талентиран за кошарка и не ме бива за школа. Разбираш? Е, да. Тие две работи ми беа. Јас за школа не ме бива за школа. Седни учи глупеден како да те бива два збора немам прочитан учебник како не, да знаеш не, историја бивање. Географија да нема ама е тоа и со математиката ми се отвараа малце зашо математика ми оди ова и сега ретроспективно кога се навраќам зашо јас сум бил талентиран нели во кошарка што јас со баскетот бев по 8 сата надвор несвесно тренирав да. Не сакајќи да. Што беше интересно математика сум одел кај професор приватно, значи екстра ефорт сум вложувал во тој предмет, затоа сум имал подобри оценки во математика. Замисли некој да ти направил рефрейм у тие години за кошарка, ти кажа, бе, друже, уре талент, ама ти веќе тренираш. Ти не си по 6 сата ти веќе дремеш, бе. Сеја само чисто ти кажам дека за наредниот чекор треба уште 4 да дремеш. Тоа, толку. Да, талент си. Само продолжи да дремеш со топката. Да, бе. Екстра, плюс, про. Да ти го направил некој тој свич. Тоа ко... Ама знам си колку банално сега на некој, да дое некоја ти каже јас сум талентиран за тегови. Како не бе? Кој е тој што се раѓа? Ти го избрка. Тоа не е природна ствар. Може би на некој моди. Подобро може би не, ама... Знаеш, некои ствари стварно можат да те освестат, примери се, банални. Два збора, две реченици. А за growth човека? За growth вика дека ете го тоа. Не си добар, добро. Ајде да почнеме да работиме на тоа што не си добар, за да станеш подобар. Значи, чекори по патот и не може еден чекор да не направиш. Не, ажа ја маратон да истрчаш. Па не можеш како да истрчаш, еден чекор не можеш направен. Значи, онаа реплика. Припремата за маратон почнува со сингл степ. А, со првиот чекор. Мора првиот чекор да го направиш. За све е така, за се буквално. Growth mindset е кога свесно се трудиш и учиш. И нели има и оние примери. Тоа е inside the mindset се послем со децава, со школото, со експериментот. Кога на едните им дале истата задача, на другиве, и веше добиле петка им кажеле, браво многу си паметен, а на другиве браво многу се трудеше. И тие што им кажеле, многу се трудеше, да. Така се гаи за децата. Значи, некогаш и тие keywords може да сменат во живот. Да. И ти growth mindset е кога веруваш дека можеш да се подобриш во се, буквално, бизнис, врски со луѓе, љубовни врски, пријателства, вежбање, физички изглед, здравје, на се, односно growth mindset у превод, ја го сваќам дека на се може да се работи и се може да се подобри. Па што ќе те прашав, како си го преведуваш? Дека на се е подобрилио. Како да го кажам тоа дуп? Да, growth mindset, раст, развој. Раст. Се може да се подобри, еве, не може подобрилио на збор. Да, тоа би му дошло и дефиницијата. Во спротивност на фиксираниот мајндсет, вербата дека се раѓаш со одредени квалитети, да, ова е спротивното, дека не постои таква верба. Има луѓе кои што кон се гледаат како даде почетник сум за тоа што го неам правено, нормално дека не сум добар сега. Ако вложам време и труд, ќе се подобрам. И толку, и тука треба да заврши приказната. Не
ако вложам и ќе станам најдобриот. Не ако вложам труд и време, ќе станам добар како оној што е роден уметник. Не се замарај со тоа. Не, не, не. Дефиницијата завршува со ако вложам труд и време, ќе се подобрам. Точка. Да. Growth. Толку. Не се споредувај доколку ќе се подобриш, во однос на кој ќе се подобриш. Не. Да, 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 да. Тоа е многу, многу погрешно. Не, дефиницијата е ќе се подобрам. Точка. Точка. Е, тоа, тоа, тоа беше првиот чаптер, така? Ја тука си додадов, и ова не ми текна тогаш пред 3 години која читав, него сега која рековме дека ќе ја дискутираме, како адвокат на ѓаволот, ако сепак треба да аргументирам нешто контра тука, дали сепак има одредени карактеристики што се стварно фиксни? Пример, интелигенција. Тоа и онака е малце сива област во научниве кругови на истражувања. Ама ја, ја си правам паралела со, со брзина, спринтерска брзина, тренинг, експлозивност, брзи мускулни влакна и такво нешто. Сепак се знае дека, одреден, дека луѓе се раѓаат со одреден состав на мускулното влакно. Зошто не би се прифатило дека сепак луѓе може да се раѓаат и со одреден состав и на нервните конекции и брзини на тие конекции во мозокот. Број на влакна, број на конекции, број големина на мускул, големина на, на мозочни клетки. Дали сепак некои ствари се раѓаш со нив и тие се уште по дол, по по во сршта, уште по основни од ова наредново што е верување fix или growth. Знаеш, ако некој е роден со, да, бе, та разбирам, со тој мозок, има таков капацитет на размислување, ја ќе ти кажам се, мислам дека, дали сепак нешто е фикс? За светски шампион и за extraordinary да си, exceptional во нешто, мислам дека тие работи играат голема улога. Пример, колку ќе пораснеш за кошаркар да бидеш, најдобар на сите време, некои карактеристики мораш да се предодредени. Ти ако не ги користиш, не се. Стивен Хокингс не можат сите да бидат. Неговиот мозок си веројатно многу парадично функционира од нашиот. Ајнштајн, научници, extraordinary, exceptional. Јас мислам дека ова не правиме муабет за светски шампиони во книгава, него е како луѓе со Даунов синдром завршуваат факултет. Да. А предиспозициите вика дека не може тоа да го направи. Пробале, учат, прават, има успешни приказни и таму. Еве сега им излезе некоја адвокатка, жена со Даунов синдром, првиот адвокат професионален што станал. Значи, може да се стигне, тоа не е exceptional, не е она најдобрата адвокат на сите времиња. Па се враќаме на дефиницијата. Ама е во професијата, ме разбираш. И ти убаво кажа, не е да станеш светски шампион. Да. Дека ќе станеш подобар. Се враќаме на дефиницијата. Ќе црташ малце поубаво. Ако вложиш труд и време, ќе има подобрување. Крај. Тоа е тоа. Толку. Зашо оно е дури основа... и да има фиксни, не се во, во скоупот, не, да, да, не се тема на муабет. Да. Толку се основни што, што ќе ги збориш. Не бараме ние Майкл Джордан тука. Да. Бараме бејзик работи да веруваш да, дека можеш да ја промениш својата судбина за такви основни работи зборуваме. Сега, јас се родив со родители што ме тепа, алкохол, ова, она дома, семено наследство. Да, па тоа те потежок, ама не е невозможно да излезеш од таа ситуација. Па тоа и сум запишал, као со звездичка, као можен одговор. Да, сите се разликуваат во талент, ми е стајано на водници слеш предиспозиции, интереси и темпераменти, но секој може да се промени во позитивна насока и да расте преку труд и искуство. Тоа е она како шпил на карти ти е поделен. Да. Игре го, тоа е. Таа рука ти е дајена, шо да правиме се? Е, тука сега, во наредниот чаптер више влагаме, Inside the Mindset, која укнигава овие два основни концепти, подлабоко се разглабаат, што значат у пракса, како... како едните луѓе какви искуства имаат у животот наспроти другите. Што се да, да тука кажем, е примерот со децата, ствари. Тука се сите тие примери
да не го тупиме со децава, стопати ќе го кажеле. Пример имаше за успешни луѓе, што го имат тој мајндсет. Например, имаше многу интересно за Джон Мекинро. Аха. Дека Джон Мекинро знаеш кој е? Тенисерот. Што пцуеше цело време. Шаја Лабув го глуми у филмов со Бьорк. Тенисерот, да. Добар филм е тоа, гледайте го. Борг versus Мекинро. Он, што и да се случи, стално е некој друг. Не може тоа, тоа The Bad Boy of Tennis го вика. Човек кој се кара со суди. Ако изгуби на Ролан Гарос, не чини земјата. А ако е на Вимболдон, што е ова, треба за пасење, за тенис ли играње? Стално има изговор. Или не тренирал доволно, или премногу тренирал, или било претопло, или не било доволно топло, или ракетот, не знам што се значи. Он за се имал изговор. За се, за се, за се, буквално за се. И он е првиот тој што ќе ви каже сеа после кариерата, дека тоа го има спречено да биде еден од најдобрите на сите времења, има финале од 2-0 со Лендл, кај што води и го губи 3-2. И ви кажа, до ден денеска ме буди тоа од спијање. Човекот има преку 60 на Гренслем и ги интервюира за Евроспорт работ. Много јако бате, има многу супер созрено, многу интересно ликче, ама као тенисер бил од оние најотвратнико, Ник Киргиос што е сега. Се и тој го гледаме, коментира. Не, се споредува со... Ник Киргиос и дупло поталентиран од Мекинро. Не, у смисла на колку има пцуено Мекинро. Добро, да, и accomplishments. Мекинро имал Grand Slam и неколку. Како не, да. Киргиос нема ниједен, а е дупло поталентиран. Е, он ти е исто. Е, сте, шо не се радувате вие, бе, или шо, бе? Стало нешто му светот, публика од ово, дон. Стварно, бе. А тргне на лошо, аутсайд, надворешен извор на изговор се наоѓа. Да. И кај луѓето се посебно успешни. Додека имаш другата спротивност, као Пит Сампрас, например, ривал, тоест не му бил ривал, он е малко помлад од Мекинро, еве Джокович денеска, Надал, неведен борец, Федерер никад не си има жалена, нема ракет скршен у животот. Ама чекај, знаеш причата? За кого? Со Федерер? Со ракетот? Не, како му се менја него скроз? Не знам. Дека он бил спротивно тоа што го знаеш сега као тинејджер. Да би има играно Скопје, еден сет изгуби од Лазар Магдинчев. Ја негде читав или он раскажуваше како бил многу темпераментен, избувлив, кудур бил тинејджер. Знам за Надал зашто нема скршен ракет. Федерер има еднаш или два пати, а Надал нема никој. Ај ракет, општо бил како човек различен, различно се однесувал зашто? И негде на 16 години седнува со психолог. Со спортски психолог и му го укажува ова. И од тогаш он му се менува и станува број 1. Надал тетин му, нели Чичко тетин, што му е Тони Надал, тренер му е цел живот. Да, нешто му е, да. И му има кажано, све е супер, скршеш ли ракети, ај ти не работим. Јако. Нула ракети скрше. Рафа. Јако. Ноле од друга страна, со нема врска со кршење во ракети, ама стално бара начин да се подобри. Он има рекорден број на Grand Slamove освоено и он уште игра, и уште бара начин, и уште оди најнова методологија на не знам што. Он го пробува тоа. Значи тие проценти ситни он ги брка. За разлика од Мекинро што ќе ти даде 1000 изговори, овој ќе ти наоѓа 1000 начини зошто може да се подобри, иако е со факти, со све најдобар на сите времиња. Више никој не го спорува тоа, разбираш? Па сеа на другарти Роналдо ме подсекаш. Го сак... И он колку златни копачки собрал, денес нови ствари у тренинг. Иде постот. Како не? Coming back for more. Терминатор, човеч. Не, објавува. PS4. А, не, мислев на оној кај што е сликан. Мислев кај што е сликан. Он PS4 гола на термин футбол, идеме да играме една година, нема да даеш PS4 гола. 6-6. Знаеш што е тоа? Каква сакаш лига игра? Да. 38 години на 33 пензија одат. И он става PS4, 2023, 2024, coming back for more, PS5 сака он сега да. Сега. А колко више 39? Колко има? Сега, он еден ден после мене ме роден. Јас сум 4 февруар, не 5 февруар. Ама он е 38-9. 8, сега 8. Ке, пуни 9 за... Така, 39. Много кратко, денови сакаш. Тоа се и во спортот го има, и во High Achievers има Fixed Growth. Само некако негде ка стигнале и ама не може да она до екстраординери ниво дојде. Е сега што е многу интересна работа, што различни луѓе, тоа го имам приметено, и кај мене, не само кај други луѓе.
во одредено поле си growth, одредено поле си fixed. Да, тоа на крај омекна. У книгата, самата Карол, омекна, не треба ова толку фиксно да го сваќаме. Сепак е... Ела, ден ден не звикам, не знам, на цртам и лошо пишу. С книга, бе, зборим. Да. Ја не знам да цртам. Не знам, не цртам убаво. Сам го кажувам. Ти тоа, сам си си за тоа. А знам дека, овакво, дека може, сум пробал да прецртам и по-убаво ми испаднало. Ама ја да ден ден не звикам, ја не знам да цртам. Ка, ама колко е мокната, ти кога зречица си го кажуваш, ама си правиш да веруваш, а, знаеш дека не веруваш, го читаш, знаеш дека не е точно, ама иначе да, управо си. А сега знам дека свесно да пробидам на цртање, точно... да пробам, да се обидам дека ќе бидам по-добар от цртање. Не ми, немам интерес према цртање. Не само тоа, иди година дена на тренинг. Како сакаш? За цртање зборам. Тоа да. Сакаш? Иди кај уметник на часови. Абе, сега го гледам Вања во сала црта некој, од време на време некој дзитке нашкрба. И техника е. Го мапира полето, го слика сега со iPad, кички му прави. Како не? Која буква каде. И знаеш, кога ќе го ставиш као шаблон, он има лесен фат со рака, ама цртал цел живот графити, правил ово. Ама пак... Пак е техника, ти кога ги гледаш со она, со пенкалото која со моливот која прават, со окото кој замежува, да. Центар, носот, очите вамо. Чи се е техника, се може да се подобри. Ама тоа беше интересно многу со... Што сум додал јас тука од овој, од оваа поглавје е овие фиксираните, така сум ги пишал, фиксираните, тие со фиксен мајндсет. Затоа што длабоко веруваат дека се родени, тоа е многу клучен збор тука, дека он се раѓа со таа карактеристика, дури и кога верува дека е добар во нешто, и например, е добар, да речеме, некој е стварно добар за нешто, затоа што така се погодило, и он со фиксен мајндсет верува дека е добар во тоа. Низ животот сега, затоа што он мисли дека е роден со тоа, се идентификува со тоа, односно тоа нешто во што он е добар, го идентификува него како личност. И таквите луѓе многу тесно се поврзуваат со тие во наводници вродени карактеристики, до толку што по секоја цена ќе ги бранат да ги задржат. Што значи, ако некогаш се случи нешто во кое што ќе им биде загрозено тоа, односно не нацртале толку добро колку што мислат, или некој друг направил многу подобро од нив, тоа за нив е личен пораз на личноста. Они не го прифаќаат тоа као, е па не вежбав доволно, ќе повежбам повеќе. Не, они тоа го прифаќаат многу сериозно, многу драстично, уто толку што... Ете, мене не ме бива, ко човек. Не вредам, живеам. Ко човек не вредам. И они после тоа го проектираат во се во животот. Може би е во врска со некој и ќе раскинат, и во раскинувањето може да може би се набројале одредени ствари, како и у секој раскинувања. Еј, ти секојаш така ми праеше, или вака се понашаше, не знам што. Таквите луѓе тоа го прифаќаат кога, аха, значи јас како личност не сум добар, и тоа е тоа крајна приказната, не дека, а, значи ако у ствари тогаш кога се караме не ги користам тие зборови, знаеш, не остава простор дека не се дистанцира од тоа, не се дисоцира од карактеристиките, од процесот, од акциите. И тоа е многу лошо, мислам, очигледно е колку многу лошо може да биде за такви луѓи, после депресија, после не знам што. Да, после многу гаден сноубол ефект може да се случи погрешен насок. А исто па нешто што е она меч со две острици, кога пак ќе направат нешто добро, и некој ќе им каже, еј, колку добро е ова направено, они тоа го прифаќаат као комплимент за својата личност, комплимент за себе. Да, јас сум многу добар и затоа е ова толку добро направено и затоа толку добро го направив. Што од една страна звучи убаво,
ама од друга страна не му прави услуга на човекот. Оти и реално, и, например, јако сум ти дал комплимент за нешто, ако го анализираш комплиментот, не го давам ја комплиментот за тебе како целосната личност што е Жарко, не бе у тој момент си кренал 150 кило и си му кажал, леле, браво, колку јако. За тој чин ти тој давам комплимент. Трошка е тоа. Чи дури и тој, тој шо е со фиксен мајнцет, прашајте се кога некој ви дава комплимент. Улови го за што ти дава комплимент. За тоа нешто мало ти дава комплимент. Не го проектирај тоа сега ти на целата твоја личност е, е вака симната од... Да, или си најдобар, или лошо за нешто ќе ти каже. Не, пак за целата личност дека е лош. Исто така, нели, она сога и многу си паметен на децата. Тоа прави инвалиди од деца од аспект на тоа што не сака да пробува работи кај што знае дека нема да биде добар. Да, ова е иначе у седмиот, седмото поглавје. Си го брани паметното. Знаеш, му да. Кажеш ти паметен си и сега тој, ако, не знам како ќе биде, што ќе направам ако сгрешам, нема да бидам паметен и не ни пробува. И тука се ствараат тешки инвалиди да. Од, мислам, фиктивни инвалиди, што не пробуваат нови работи. Да. Име страф да фейлнат. Тоа е најлошото нешто може да го направиш. Што не може да, да научиш да. Никогаш. Ако не сгрешиш, нема да научиш. Е, па е више кога го спомна тоа. Па, у ствари, па кој кажа дека мора да има некој да, да, не, редослед? Ја ово сум го запишал, не знам зашо, кај поглавја 7, примерите од школото. Ама е многу, многу силна порака. И ако еднава ствар ми е она takeaway со... чистата свесност и информираност за овие два концепта, другиот takeaway од кога го читав јас ова, ми беше тоа со децата. И ден денес го применувам. У да, која... јас се трудам мали деца, е, да ќе ми додат да не, баш не истресам. Так, баш убаво. У која смисла го применувам, пробувам да се уловам или да размислам пред време. Океј, ќе разговарам сега со дете, со керками или со друго дете за нешто што сработиле. Признавам дека оваа книга ми е секогаш у глава. Откако ја прочитав, откако ќе прочитав тоа што го кажа со комплиментите, многу често, па не би кажал дека се фаќам за тоа што се истренирав доволно да не ни почнам да давам комплименти пред време. Зашто конкретно станува збор? И е очигледна последица од ова што го зборевме. Сработило нешто детето. Ситна работа е. Толку наивна и си мислиме дека е безопасна да му кажеш на дете еј колку е убаво. Или леле колку колку си добар, или колку си паметен. Леле, колку си паметен, решило нешто или не знам што. Мислам, може би некои ќе бидат шокирани као, зашто бе убав позитивен фидбек, зашто па не треба да ги копаме са деца. Ако, ама истиот позитивен фидбек, може да има и друг формат. А тоа е, многу ми се свига колку се потруди за да го направиш ова. Одлична работа. Толку. Истиот комплимент, не заборајте, овие комплименти, децата ги собираат и акумулираат подсвесно. Од градинка, од прво, второ, трето, седмо, не, тоа се е огромно. 10 години период у кој што у прва слика родители, у втора слика наставници, се акумулираат и лјадници. И ова Джордан Питерсон еднаш го кажуваше, абе не, фрлај под килим ситни секојдневни работи. Ситните секојдневни работи се тие што се ти животот. Го прават животот. Од тоа е сочинет животот. Не од едниот одмор у 5 години на Бахамите. Не од секое сабајле дали си кажуваш добро утро со жена ти. Од секое доаѓање од работа дали се поздравуваш и се гушкаш со детето. Тоа е секојдневието. И сега замисли ти да акумулираш 10 години школство. Многу си паметен. Браво. Не знам. Со еден мал свич ми се свига колку се трудеше за ова. Нема да лакам. Измислете си други примери. Стајте се во улогата.
Како влијае на детето? Епа тоа, стај се во логата на детето кога го слуша тоа. Татко ми дава комплимент дека се трудам. Добивам внимание татко ми кога се трудам. А нема дете што не ќе внимание, а нема дете што нема дете што не ќе да го израдува родителот. Да. Со своите действувања. Стимулус му даваш. И колку убаво ќе му биде на него, на тоа дете, нареден пат кој ќе прави нешто, чекај, што ми кажа тато? Колку се трудев, аха, значи... Значи, поише да се трудам, не само 5 минути, 15 минути сега ќе го работам. Што поише ќе ме пофали? И толку, само испроектирај го ова вака 15 години сега во иднината повторено и искача дете во средно и трага на факултет. И му ја даваш книга за го свати тоа што кој, кој различен став ќе го има сега, иде он на факултет со ставот, аха, сега дое факултет, сега сукам ракавите и ќе се работи на случајот. Од спротивното, па добро, ја бев добар по математика и физика у средно, и сега треба да бидам добар по математика и физика на факултет. Тоа е тоа. И не е добар. И нема да е добар. Тешко е ова. А може, и нема да биде научник, нема да открие ништо ново, нема да пробие некои нови граници. А може стварно требал, може стварно бил добар. Природно, така, математичар. Ама никој не му кажал не му го гај. Дека и тие најаките математичари од Сабајле до вечер само тоа преба, он тренира математика. Најаките усве од Сабајле до вечер. Нема, јас сум добар у математика. Ти, тој тренира математика, бе човече. Еве ти уште еден пример. Стеф Кари. Најталентиран шутер за сите времења. Пред завчера Тони Робинс го слушав кај овој тио вон. Да, ја го изгледам. Го биде со Стеф Кари примерот. Не ми текла. Од his whole adult life. Он има 30, не знам колку години сега. Се целата нева професионална кариера, тоа е 17 години до овој момент. Аха. Шутира 500 убацени тројки секој ден. 7 дена во неделата. Не тоа одмор. Секој ден. Божиќ, роден ден, дете, раѓање. Ама чека, спореа за Дел Кари? За татко му? Не, ова само за Стеф Кари. Знам што му го менял шутот. Да. Ама, види, тој ќе го смени и после ова не шутира шо. Да. 500 шута на ден. Месечно, вика тоа, 2 дена се 1000. Месечно 15.000 шутеви се. Кроз цела кариера се 2, 3, 4 милиона шута. Леле. За да погоди 3000 тројки, 3200 тројки да биде greatest of all time во NBA. Да, имам. Да. Значи, повторно, 4 милиони убацени на тренинг за 3000. Да. Кој мал процент е тоа? Значи, ај сега ова, let that sink in for a while. Fixed growth. Jedan po, да. Шутерс шут. За се е така, што викаш тренира математика. Нормално дека тренира математика. Ајнштајн шо правил? Од Сабајле до вечер се заклучувал у соба по 3 дена човек. Да, и тоа, да, тоа е многу јак момент од оваа книга, затоа што исто ми се случи и мене додека ја читав, и сега ти дознаваш добро, има такви луѓе, има вакви луѓе, можеш да имаш ваков, можеш да имаш ваков. Можеш да го смениш, можеш да се фатиш себе си дека... Mm-hmm. За нешто си верувал, си имал фиксен мајндсет. Ама читајки ја, мене ми дојдоа прашања, е добро да, ама како уопште се прави, зошто? Зошто некој станува таков? И тоа е, у ствари, седмиот чаптер. Од каде доаѓаат тие мајндсети? И на еден од најголемите фактори се родители и наставници, или други не сакајки крупни наметнати улоги во животите на децата, што некако ја докажува теоријата дека ништо не е фиксно, туку ние го креираме да биде фиксно. Да. Затоа што ланецот. Ако нели оно како беше децата се табула раса, празна, што празна. И не се баш, ама окей, тоа друга тема. И ако ти така наивно му го дубиш цело време и да, добар си, или не те бива, не те бива. Има и такви. Тоа е уште полошо. Да, има и такви. Не знам што е полошо. Фактички, си го креирал фиксниот мајндсет. Тоа докажува дека наместо тоа си можел да го креираш growth mindset.
Што значи, тоа го докажува дека тие што имаат фиксан мајндсет не се управо. Тоа, тоа во што ти веруваш не е точно. Крајна приказа. Милиарда примери имаш што го побиваат. Тука треба да биде крајна приказа. Тоа што веруваш не е точно. Како да се докаже? Јеби га, мора да ги вложиш саатите. А сработиш работа. Не можам со математичка формула или ајки ти ја дам книгава прочитаја, па нема да ми веруваш. Ама иди вложи ги саатите, па врати се и кажи ми. Пробај, пракса. Тоа ми е. А ако ставаш си веруваш дека фиксти свет, талент со среќа во животот. Да. Кажи ми да не ти рипнавме некое по глави. Не бебе, тоа е, сега често само да сваќаме дека не е се фиксно и дека може да се смени оној Том или Тим се викаше во Белију, Impact Theory. Том? Том. Том Белију. Може сте го виделе, познат као подкаст, имаше порано со публика. Сите познати гости на овој свет ми има доено. Да, малце квази форма на Садгуру, измеѓу Матгур, подкаст со, и ток шоу. Да, со публика, ама... Impact Theory. Impact Theory, да. Добри гости, темелен, коректен. И... Он самиот има кажа, јас кога свати, вика, дека growth mindset е нешто што се тренира и можам да се подобрам, само треба да ги вложам саатите. И Тони Робинс вика, there's no way around hard work. Тоа Господ не може да ти помогне. Ама сваќањето дека може све да направиш, можеш секој да станеш ка биохемијата на мозокот, можеш да си ја смениш, да, да. Има техники, има како се прави тоа. Ама, за жал, нема no way around hard work. Исто и овој. Мене само ми требаше, вика, да знам дека може. Може? Супер. Ајде. Што треба? Како викаш некоја преза. Ова се тренира медитација. Топ. Да. Да, да, да. Мускула да го тренирам. Готово. Толку треба. И исто е. Само со самото сваќање дека можеш ти да се подобриш во сите области у животот, што сакаш, без разлика дали е бизнес, фамилија, односи, толку треба. Е, сега, праксата. Јебига. Сработи си ја работата. Али може? Читајки... Не е невозможно. И посебно из кога си ги запишував забелешкиве, сај ки искочи малце ка се фалам и многу ми е глупо што ќе треба сам себе си пример да си се дадам за growth шо? Mindset. Тоа е ама некако септен се најдов у себе, затоа што една од првите... една од дефинициите, од последиците... Ете, јас не во се пракса. Сте пофалив, гледаш. Една од последиците во пракса, како изгледа да водиш живот, зборевме со фиксиран мајндсет, значи ти веруваш, си го браниш егото, се навредуваш, ги да, имаш... Да, егото води у фиксниот. Да, тие се последиците, епа последиците од како би изгледал живот со growth мајндсет, е кога некој се обседнува со напредувањето, со актот на напредувањето. И сега ја запишувам, знаеш, баш тоа го запишувам. Со ваков мајндсет се обседнуваш со напредок во врска со све. Ова нормално води кон голем раст и развој. Егото тешко се поврезува, се повредува. Поразите знаат да болат, ама поразот не ги дефинира. Проблем е, така го сваќаат, како проблем и нов предизвик, што треба се надмине. Учиш. Ама таа првата реченица, се обседнуваш со напредок во врска со се. Пред да сум свесен за ова, ова ме подсети дека јас многу често сум бил таков у животот. Значи, јам тренирано кошарка, јам тренирано атлетика, јам нафатено Ironman, имав едно време столарска работилница, правев мебел, рачна изработка, подкаст. Точаци. Точа кажа. Ама, секој пат, кога сум се нафакал на нова фаза во животот, сум бил свесен. Не ми биле некако до толку случајни. Не, но го одлучувам. Океј, наредни ве две години, сакам да се нафатам со ова. И во тие први моменти кога ти се, знаеш, нагло расте мотивација, нагло расте љубопитност, интересираш, починеш да читаш се. Мене секогаш дефинирачка карактеристика ме била возбудата од едвај чекам за месец дена од сега
да се видам колку сум подобар од овој момент. Абе, со најобични склекчиња. Значи, можам да правам редовно склекови и два месеца да не правам. И едва и чекам, кој ќе почнам пак да правам, како едва и ќе направам 30, и за месец дена ќе правам 3 пати по 100. Мене тука ми завршувала приказата, не ме интересира дали ќе бидат 100. Не ме интересира каков резултат ќе биде на Ironman. Јас се имам обседнувано со радоста што ми ја носела таа реализација, кога после неколку месеци ќе се видам многу подобар од како сум бил пред тие неколку месеци. Тоа чувство какво е? И јас сум се обседнувал со тоа. Тоа е клучниот збор, што јас сум се обседнувал со тоа. Што значи да се обседнеш? Јас заборавам на се друго. Се што може да се чита, го купувам, го донлодирам, го нарачувам. Секое видео што може се зачува, се гледа со сати. Се што може да се вежба, се применува. Значи, јас сум од every waking hour, што се вика, секој буден момент у денот, обседнат со таа нова моја обсесија, со тоа моје ново хоби. Ја почнав, купивме стан, еве ти си се у таа слична ситуација, или ќе опремувате, или како беше наскоро? Се селам во друг. Да. Се селите у нов стан, ќе треба да го опремуваш. И помина опремувачката фаза, овој сега пак треба да... А, окей. Ќе опремуваме стан и сега имаме специфичен вкус за дома и сакаме така дрво, рачни изработки, идеме, бараме трпезари, бараме, знаеш, масички. Нема! Јас тоа не се обседно. Суредување стан. Јас сакав да имам рачна изработена трпезариска маса од масивно дрво. И нема. Не можевме да најдеме. Едно видео, друго, трето, и се обседнав, ја ќе ја правам. Ти ќе ја правам? Ја ќе ја правам. Ја направив? Ја направив у подрум со рачно, ренде, шмиргла, пила. Преку имаш искуство со стонар. Нула! А така нула! Вака, за тоа го раскажам, вака почна. Се почна од не можам да најдам трпезариска маса што ми се свиѓа. Јас ќе ја направам. Јас ќе ја направам. Што треба? Ајде, барај, вакви треба. Тидов у пилана. Не. Нарачав ова, тидов у Бриколаш. Кој алат ми треба? И се почнува со најосновното. Кај ќе ја правам? Неам струја у подрум. Се ќе мора рачно да биде. Рачна пила, рачно ренде, рачна шмиргла, воно у подрум. Метро на метро. Не. Со 2 метра талпи од пилана. Како се прави меша лепак, од нула, од нула. Искочи масата, што искочи прва верзија, за 3 месеца нова. Сега знам по-добро. Од подрум, јас се обседнав само во тие неколку недели, колку по-прецизно можев да сечам со пилата и со длетото. Сега масата не ти свиѓа више? Мене толку тој напредок, тој толку ме обседна, што ја во наредните 3 години дојдов до 120 квадрата хала со индустријски машини од Австрија, со Facebook група од илјадници, со нарачки, со бизнис. И мене од подрум хоби за дома ми прерасна у бизнис, што морав да вработам човек. И хобито ми прерасна у работа, ми отиде пасијата, а на човекот што дојде да чиракува, му прерасна и негово работа, и он, ја го продадов бизнисот ко бизнис цел. Ја продадов столарски бизнис. Еве, луѓе, што може да се случи ако се седнете? Growth mindset. Ја само се обседнав со колку по-прецизно сечев. Од прв пат која ја фатив пилата, до после неколку недели која трябваше втора маса да правам. И ова не ми беше планирано да го зборам на епизода, сега читајки ја забелешката да ми текна. Шо да има ли да ти? Тој збор дека луѓе што се со... Може би ова го давам као пример за некој што стопрва се среќава со овие концепти, да се што улови. Е возможно? А ти кој што кажаш, што е многу правилно, во нешто си, во нешто не си. Во нешто имаш таков мајндсет, во нешто немаш таков мајндсет. Ако допрва се среќавате со овие концепти, подсетете се, најдете си нешто во што сте се обседнале од процесот на подобрување.
тоа нешто во вашиот живот, во тоа нешто вие презентирате growth mindset. И тоа важи и за секоја друга. Знаеш зашто мислам дека е така? Едноставно во нешто имаш интерес да се обседнеш, а за некој работи немаш интерес да се обседнеш. Е, тоа е друга, да. Ама ова не го користите како изговор за да се подобриш во работата. Бра. Или во здравието, или во некои основни работи, во врските дома што ги имате или со пријателите. Значи, тие се основи, необходни се тие работи. Ја не би се обседнал со цртање. Не би се обседнал со некој со свирење гитара, например. Едноставно, не ти се прави тоа. Не ме интересира мене тоа, ме разбираш. Импресиониран сум кога некој добро свири. Браво колку добро црташ, иако уметност не сакам, е Михел Корубин нашиот ми е лудило. Вчера на Инстаграму ги гледам овакво, сум фасциниран од неговите уметнички слики. Пикасо бев да го гледам овакво, ми е онака. Нашиот уметник ми е прејак ми е он. Ја не разбирам уметност, ништо не знам од уметност. Едноставно ми се свија како човекот црта. Дали јас би сакал да цртам? Не. Дали би купил негова дело, би купил? Тоа е на крај крај, па колку ствари да праиш во животот. Тоа е. Времето е тоа. Тие времето е тоа, да. Си опрал одредени. Ова имам пасија, интерес, го правам, подкаст. Тоа ми е интересно, го правам и се подобрувам, верувам дека се подобруваме заедно и јас посебно. И зашо ми е интересно? Различно се припремаш, си наоѓаш начини, да, читаш, гледаш, се интересираш. И немам проблем со тоа. Не ме мрзи да го правам. Главном тоа е, најдете си интерес, тебе те интересирало, може се обседнал заради тоа. Да, и тоа. Крај спаднало бизнис, заврши приказната, да. Да. Као што кажа, од хоби прераснало у работа. Не, ти сега кажа убав момент. Океј, за се може тоа да се примени или не, ама има некои ствари, ова го имаме кажа многу пати, non-negotiable. Не може да си најдеш оправдување дека за здравје, тело, ум и дух, тренинг, релации и односи со луѓе, да се фатиш дека имаш фиксиран мајндсет и сега да си кажеш не ме бива менен за тренинг и тој сум. Не. Океј, кажи си го тоа за цртање, може би за тоа што си математичар и сега немаш време и уметник да бидеш у животот. Ама што и да праиш, да ми го кажеш тоа за тренинг, за врски со искрана. Луѓе, за исхрана, извини, ама мене тоа е non-negotiable, и ако се фатиш дека имаш таков мајндсет, за тоа е книгава, за тоа е епизодава. Еве за ти... успех у животот на полето во кое работиш. Може би немаш предрасуда, може би не го праиш од инат тоа. Може би ете, си еден од тие што веруваш дека е така. Некој може ти бајал цел живот, аве тебе не те бива за спорт. Пробај. И ти сега никаков спорт да праиш. Ние сме тука ти кажеме дека ако го вложиш, а и не толку време и... Стално првиот чекор изгледа дека е 100 дена. Толку. 100 дена, дури и тоа ми е страв да го кажам, ти сега ќе замисла дека треба од сабајле до вечер 100 дена, абе. Два пути неделно 100 дена, бе човек. Два пути неделно 100 дена. Кроз 100 дена. Е, бате вложеното време, два сата, неделно 100 дена. Вложи ги, бе. Вложи ги, не за друго, сам себе да си ја побиеш та неточна верба дека не те било за спорт. И ги се отворат видиците, после и за друго. Да, нема Джордан да бидеш. Нема, не, ни барам. Нема кожаре да снечаш човек над глава, ама. Ама дека... Нема ти го смени животот на подобро. Па после има сноубол ефект на другите работи во животот. Па да, ама дај да не му навлагаме толку. Ајде сега, мислам дека е доволно като книгава. Добаме на самиот крај. Треба да најавиш за следна... Не, пред да најаме дека збориме за тоа навлеговме ова. Океј, дознал некој дека е со фиксен вамур, како да го смени? Како се менува мајндсет? Аха, па затоа е книгава да дала. Да се прочита, да се проанализира. Ја еден збор сум пишал. Ајде. Свесност. Се почнува таму. Се почнува таму. Затоа е книгава за те направи свесен? Да. Тоа е, затоа ја даваме прва, затоа ти рекавме си на почетокот и кога се договаравме, мора да ваа прва. Ако не си свесен за овие работи, џабе се 100 книги други. Така. Како се менува свесност?
Свесно дека постојат овие два. Сега сте свесни дека ги има, знаете какви последици прават, кои се ефектите, најди си ги во себе примерите и почни да применуваш и тоа е. Book Club епизода 2, книга. Најава за наредна книга. Шам тога, стварно не знам која ќе биде. Не знаеш која е, затоа што и ја не знаев до Сабајлево. А, добро. Ти ми рече три имам. Ја ти кажав дека имам... Имав три, да, имам три. Уште од нова година, која рековме дека ќе оправиме, мислам од кои области да ти препорачам книга. Знаеш, имаме оваа категорија на книги, личен развој, тренинг, мотивација и слично. Има книги што се едноставно, да, има и такви, ама има и што се чисто литературни дела, што едноставно вредат, да се грефе да не ги прочиташ. Па имаме на цела сфера од мојот живот, што ми е посветена на духовност, па еден куп книги од таму. И сега има така неколку сфери што мене во животот ги вреднувам. Јас лично ги вреднувам сферите. Само не ме казнуваме со злосторство и казна тамо. Не сега. Не сега, ама една од категориите е и мора и абе, тебе, а и публиката, а и секој заинтересиран да го мотивираме и за такви книги. Не злосторство и казна. Ама средна школа, основна школа. Ама има литературни дела што мора да се прочитаат само за тоа што се... Као легендарни? Мора, едноставно мора. И кога веќе ти препорачувам книга од таа категорија, бар да биде монументална од македонската литература. Ето така може. А ако веќе ти препорачувам монументална книга од македонската литература, нишката на книги на кои што јас се навратив да ги препрочитувам за тоа што за джабе ги имаме читано усредно. Ништо не сме сватили тоа. А не ни интересирале. Ке те навратам сега на една книга и ете ти ја таму ти ја сокрив, можеш да си ја видиш уште сега одма. Добрата е. Под оваа. Пирај. Да, неам прочитано. Да, оваа море жена ми рече, не може да неа прочиташ. Така. Ова е категорија на книги што не може да не ја прочиташ, посебно ако си македонец. И за тоа што ќе имаме цела епизода посветена на оваа книга, не ти кажувам ништо повеќе за тоа. Готово. Книга за февруар, Book Club е Пирей од Петр Андреевски. Поздрав, чао. Чао. Браво за книгата.